Белото циганче сирма војвода писма од Африка необични доживувања се само делот на словите на познатиот писател Видео Подгорец изложени во локалната установа библиотеката Благо Јанков Мучето. По повод 20 години од смртта на еден од најчитаните писатели Видео Подгорец, денес во Струмичката библиотека имаше изложба на неговите дела. Во основното училиште во Струмица пак беше положено свежо цвеќе пред спомен бистата на Подгорец. Во творештвото на писател од формат како што е Видео Подгорец, со дијапазон на творечко интересирање кое е еднакво скоро на невозможното, незамисливо е да не се допре и до корените на својот народ, до неговите патила и страдања, до неговото возгордење, творечки да не се допре легендата, творечки да не се проникне и да се вдахне нов живот, да ја оживее содржината и пораката. Не се малку делата за кои што можат да се запишат овие воведни зборови. Дела кои во нашата литература постојат веќе долги години. За тие години да најдат пат и до читателите на други јазични подрачја. Само по себе тоа зборува за творечката и уметнички дострел. Иако пишува и за возрастни, Видео Подгорец кај нас се афирмира главно како детски писател, затоа што основната тематска компонента со која што тој е преокупиран и која доминантно се наметнува речиси во неговите творби е детето. Поголем дел од неговото творештво е всушност занимлива ретроспектива и евокација на детството, но и значаен и со неизбришливи траги во секој човек отпечатен период што не може да се собори ниту да се повтори. Видео Подгорец е поет на пролета и надежта. Кај него невозможното најчесто станува можно и за оваа голема одлика на неговите дела вреди да се размислува. Видео е Подгорец е роден на 8 јуни 1934 година во Струмичкото село Колешино во сиромашно семејство. Во родното село завршил основно училиште, а во 1950 година завршил учителска школа во Штип. Потоа со неполни 16 години почнал да работи како учител. Поради сиромаштијата не бил во состојба редовно да ги следи предавањата на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, па затоа студирал како вонреден студент. Во 1962 година се вработил во Скопје, во новинско издавачкото предпријатие Нова Македонија, т.е. во редакцијата Детска радост како уредник на детските списанија Другарче и Наш свет. Починал на 14 април 1997 година во Скопје.